Инаку кај нас претежно се услужни дејности кои и се регистрираат и се затвараат. И тоа се од областа на личните услуги, козметика, фризерство, авто сервисните услуги, техничките услуги, поправка на мобилни телевизори, бидејќи тоа е актуелно, тоа го има, а за старите занаети веќе не постојат кај нас, слободно може да кажем. Калајџи, казанџи, колари, ножари, самарџи и да не ги бројам. Исто така и леблебеџи, у Струмица позната леблебеџиската улица, у Струмица нема ни еден леблебеџи сега во моментот. Што значи дека старите занаети, да не кажам дефинитивно, ама изумреа, остана само сеќавањата на повозрасните струмичани кои ги знаат. Сега таков е и трендот. Техниката оди напред, со тоа и занаетите се одат спрема техниката. Меѓутоа, може слободно да кажем дека 21-ва, крајот на 21-ва и почетокот на 22-ва година, тоа поголемо е затварањето отколку отварањето. Од вкупниот број, околу меѓу 15 и 20% е намален бројот на регистрираните занаетчии. Не зборувам за тие што ја обавуваат дејност. Зборувам за регистрирани, кои се запишани во регистарот на занаетчии. Тоа пак покажува дека влегуваат во сивата зона.